Се префрлуваме во соседното студио на, ви ветувам, многу поубави, поведри теми. Денес на Слободанка гости се представници, реков, не цело фолклорно друштво, току само дел од ансамблот Студио Фолклор. Добро утро до Слободанка, добро утро до нашите гости. Морам да ви кажам, двајца, дека сте многу убави. Нели? И многу интересни. Предвистите се загледав во вас, во вашата носија, ке заборавев дури и вести да прочитам. Само да прашам накусо од кои краеви се овие носи? Па овие носи се од Кумановско и Кривополаничкиот крај. Едни до други. Да. Соседи. Како се чувствувате во нив? Пријатно и убаво. Па, да, навикнати сте веќе? Додека е месец ноември сега се уште и ова утро е врнежливо. И јас мислам дека супер пријатно се чувствува. Инаку ги гледам и опинците, предпоставам убавок имаат можност и гледачите да видат се. Да им кажем на гледачите дека и Слободанка и јас како мали бевме играорки. И сигурно Слободанка си имала и ти вакви опинци. Имав, да, ја имав исто јас носијата и бев играорка неколку години. Мене ми жал што не ги чувам опинците. Е, добре ми се носеа дури, модерно. Да. Хајде повелете Слободанка. Благодарам Искра и добро утро се разбира за тебе, добро утро за нашите гледачи и добро утро за овие прекрасни наши гости ова утро, кои што навистина ни го красат студиото на еден ваков начин. Од пораните, да кажам, утрински часови, меѓутоа, кога се работи за нешто убаво, за да ја представиме и Македонија со фолклорот, овие дечиња немаат никаков проблем да станат рано наутро. Млади, наши убави македонки, македонци. Оно што веќе Искра праша за носиите, ке зборуваме ние во текот на емисијата, меѓутоа, малку и сова сега за самиот почеток, Лјупчо Маневски, директор и уметнички раководител на ансамблот Фолклор. Студио Фолклор. Студио Фолклор. Од кога постоиме? Прво, добро утро секако. До вас, до вашата ценета Алфа Телевизија, благодарам, која еве издвои време да прикаже и некои убави работи, а мислам дека најбавото од Македонија е фолклорот. Токму така. Значи, многу малци има овакви емисии, за жал. Јас ќе апелирам еве преку вашата телевизија до сите медиуми телевизиски кујки да има што повеќе овакви емисии каде содржината ќе биде играњето, пењето, традиционалните македонски... Како што не нашата везилка. Така. Костими, за да ете вниманието, барем за миг, на сите ваши гледачи од цела Македонија, ете на некои поведри и поубави теми ги насочиме од рано наутро, па да им поде денот како што треба до... Од рано наутро, како што кажете, да. И драго ми е што навистина сте тука и овие носи и наши убави македонски да ни го красат ова студио. Во добро утро, секое утро. Кажете ми, фолклорот, вие сте во танец. Јас тоа да не го заборавам, да го споменам. Долги години сте член во ансамблот танец и првенец и така натаму. Ке оставам и на вас да си се пофалите самиот, затоа што повеќе си знаете за себе. Меѓутоа, сепак, кога ке го споменеме танец, јас мислам дека не треба многу да коментираме што е танец и кој е кратко танец. Кратко, душата на Македонија. Ете така, душата на Македонија. Колку години сме таму? Јас сум следната година правам 35 активни години во ансамблот танец, а 45 години како го негувам, го работам и уживам во прекрасната фолклорна магија. Магија, така е, да. Студио Фолклор постои 9 години. Следната година имаме голем јубилеј, значи 10 годишнина од постоење на ансамбл Студио Фолклор. Моментално работиме со 6 групи, меѓу кои е првиот ансамбл, имаме новина од пред една година и пол, ветеранска група, која е многу интересна. Значи, тоа се влюбеници во фолклорот, значи, има многу малце играорци кои биле во минатото. Како него... јас Искра. Да. Значи, еве една покана до вас, покана, ако сакате да се рекреирате и да уживате и да се дружите, значи, ете Студио Фолклор, моментално број 35-6 активни ветерански членови, кои имаат проба два пати во неделата, значи, дружење, имаме гостување, шетање, гостување по телевизските куќи. Значи, ете, одлично. Тоа го работиме се со цел, ете и тие, така ги нарекувам јас ветерани. Па знаете како, кога еве зборуваме за ветераните, многу е интересно и важно тоа што треба да одржуваме физичката кондиција, меѓутоа со одржувањето на физичката кондиција ние уживаме и во македонската песна. Така е. И се дружиме сите заедно, да, со љубов за Македонија. Така. Јас сега малку ќе позборувам и со нашите гости, кои
се во прекрасните нуси. Сакам да напоменам дека Дамјан Ристовски е колекционер на народни нуси и да, играорец на ансамблот фолклор. Од каде љубовта кон македонскиот фолклор? Од која годишна возраст? Сега сме на? Сега сме на 22 години. Да сме живи, здрави, браво. Хвала. Меѓутоа, љубовта кон фолклорот е од мали, но односно јас сум растен со деди и со баба, така да од таму се почетоците, бидејќи од дома секогаш се... И тие беа љубители на фолклорот, на македонската игра, песна, традиција? Тие се возрастни, пееле по родни пославите и по соборите, играле така да... А, така, оние народните песни, така? Да, да, да. Во дуето, во трио ги пеат и така натаму. Знам зашто ме зборуваш многу јасно, со оглед на тоа дека јас потекнувам од токму такво семејство, фамилија, кои што ги пееле песните по слави. Едноставно, не ви си зборуваме, си разговараме, ајде песна, така? Yeah. И кога сме растени во такво семејство, веднаш раѓа љубовта на вистина кон Македонија, кон македонската песна, традиција, фолклорот. Кажавме, колекционер си на носи. Каде се носиите? Па носиите ги чуваме во мојот дом. Дома, така? Да, и имаме колку носи до сега? Подприлико 80. 80 да. Носи. Тоа значи дека треба сега ние да дојдеме таму кај тебе за да изнасниме се. И да ни објасниш, имаме што да видиме и да ни објасниш од каде се тие носи и како дојдовме до носиите, Дамјан. Голема е бројката. Да, да, да. Од сите крајеви скоро на Македонија, така ли? Па од повеќето, да. Од повеќето точно, градови. Точно. Тие се собираат најчесто на терен. Се откупуваат и некој голем дел дури ми се поклонети. Убаво. Да. Навистина, драго, ми е што имаме вакви млади надежни наши македончиња кои се тука и кои сакаат да го негуваат нашиот фолклор, како што е и прекрасната македонка облечена во една убава носија. Ке може ли да ни станеш камерата да ја забележи носијата и да прокоментираме како е нејзиното име, презиме? Ангела Бошковска. Ангела Бошковска, еве, во која носија сме облечени? Од кој крај рековме, од Крива Паланка е твојата носија, Куманов или како не, беше? Не, двете се исто, тоа е етнички предел, Средотрек, Жиглигово и Славиште. Тоа се носи во тие два града и во град Кратово. Аха, бидеќи и во Страцине под Кратово. Е, добро, јас сум Снашка Кратовска, така да. Добро беше ова да го слушам. Ти да си кажеш. Јас да си кажам, да. Све што е убаво треба да си кажеме. Искра, колку години во игрорна група беше? Печес. Печес, па, ете, значи да. Јас и ти исто. Во пионерски дом Карпош. Добро, јас во Тетово. Ја предпоставувам кај мојот еден единствен наставник Тофе Дракулевски. Така, да така. Го поздравиме ако ја гледа оваа емисија. Значи тој е мојот прв и последен учител и нема емисија да не го спомнам бидејќи ми е идол и чекорам по неговите стапки. Чекорите таа многу човек, тоа да не го заборавиме. Така е. Да, навистина еве јас сум била дел заедно со Искра од игравна група и тоа некако и без разлика на поминати години тоа во себе си го носиш. Чувството кога некогаш си бил играроц, па кога ќе ги видам играорците како играат, подстанувам да видам дали сум ги заборавила или не чекорите. Така, тоа се најважните спомени, значи доживување да се качиш во автобус, па да патуваш, значи тоа има многу многу доживување, многу пријателства запознаваме. Так. Значи имаме пријателства низ целиот свет, значи во секое време каде да се најдеме, значи дали за добро или за лошо, значи има на кого да му се јавиме и на кого да се обратиме. Ајде сега да се пофалиме за ансамблот фолклор, за сите овие ваши активности каде ние ја представуваме Македонија, каде имаме настапи, колку членови имаме, кажавме за ветераните, меѓутоа ајде се вкупно нешто малку повеќе. Секогаш имаме над 200 членови. Браво. 230, значи членови од еве, можеме и да погледнеме. Значи, распоредени во 6 групи, ова е првиот ансамбл. Оваа година имавме многу добри гостувања. Бевме во далечната Шпанија, браво, во Калела, каде што дечките се представија онака како само што тие знаат. Бевме во Турција, во Измир, сега пред месец и нешто. Бевме во Косово, во Приштина, на многу јак надпреварувачки фестивал, каде го освоивме третото место и една награда парична добивме, значи за тој квалитет што го прикажа моите играчи од првиот состав. Сега пред една недела се вративме од Банско Бугарија каде што имавме етно камп со најмалите членови, каде што имавме многу играње, многу дружење, пеење, тука беше професорката нашата професорка која работи долги години во студио фолклор Елена Андоновска, значи каде што
ете во Бугарија и во Банско ја на сите деца ја пееа химната на Македонија. Без проблем. Без проблем. Химната на Македонија и уште една традиционална македонска песна Јовано Јованке, значи ете Елена е дел од нашиот состав, значи ние работиме исклучиво. Па вие сите професионалци, големи љубители. Прво на Македонија, па после се што имаме наше македонско фолклор, песна, традиција. Значи ние сме фамилиарно поврзани, оркестарот е мојот син Данијел Манески, кој е вработен во ансамбла Танец. Така. А најголем дел од групите исто така ги води мојата ќерка Стефанија Маневска, која исто така е во ансамбла Танец. Значи исто така и вие љубовта сте ја пренеле на вашите дечиња. Апсолутно, значи тие го засакаа тоа, видоа за што се работи и таа љубов не може никој да ја избрише или да ја отргне. Да, верувам. Кога се на свадба сите уживаат да ве гледаат како играте фамилиарно. Очекуваат да станеме однома, се ние сакаме да станеме кога има нешто брзо, не направите ора нас не е интересно, ако се покажеме да се покажеме на некое брзо. На некое брзо, да. Како што треба и да оставиме впечаток на... Да, претпоставувам дека е така, затоа што кажав и јас потекнувам од игра, без разлика што не биле моите играорци во фолклор, меѓутоа големи играорци. Така. Како и да е, она што јас сакам да напоменеме, за да го искористиме времето, што е она што ќе следи во... што е во план, што имате за понатака? Значи тој јубилеј ќе го одбележиме достоинствено, значи како што само ние тоа го знаеме, значи во април месец ќе има 10 години во македонската опера и балет. За датумот не можеме да кажеме уште сега рано е, бидејќи уште нивните куќи балетот и операта ги немаат поднесено нивните датуми за нивните концерти. Значи меѓутоа ќе биде во април месец, бидејќи тогаш сме формирани. Спремаме една новина за сите љубители на фолклорот, значи ние денеска се представивме со Пламенот... Да, тоа е и насловот, Пламен на огновите, и Танцот на сонцето на Македонија. А сега го спремаме Танцот на сонцето. Значи, тоа е електронска музика со многу примеси на традиционални наши инструменти. За да привлечеме повеќе млади. Денешната младина, значи, да не се лажеме, ја слуша таа музика. Сакаме да направиме, ете, ние како студио Фолклор, први сме во тоа, да ги привлечеме тие млади луѓе, да ги извадиме, да не бидат на улица, да, него да си го заземат... И да не бидат зависни од технолошките така, сите оние да моменти кои што ги има технологијата. Кај што им доликува, бидејќи не е срам да представуваш својата традиција и култура, а по тоа сме броен во целиот свет, така значи, светски признати. Значи, премиерата на Танцот на Сонцето ќе биде сега крајот на ноември, почетокот на декември. Значи, тоа е уште едно... Уште едно обележе каде што ние освен тоа што правиме, значи ќе тука застапена песната Додоле. Додоле значи повикување во минатото на луѓето кои пееле таа песна да повикаат од горе да дождот да падне по нивите за да имаат плод. Значи сакам да ви кажам сето тоа е внесено во нашите кореографски постановки, не е ништо измислено така случајно, значи све се има нешто ги нашите играорци, реков нашите, па нашите, тоа е кореографијата Роменка од Овчеполски од крај и лично моја кореографска постановка. Па во ансамбла Танец, значи имаме над 20 и нешто поставени кореографии. Така. Значи исто имаме и етно везилка, каде што ете се издвојуваме со тоа бидејќи ги застапивме сите народи и народности кои живеат во Македонија. Значи такво нешто немаше во Македонија. Јас сакав да ги спочитувам сите народи кои живеат во Македонија. Тоа е еден почит, голем почит. Да дареме почит, бидејќи најголем дел од тие ми се пријатели, роднини, значи тука се застапени сите буквално и ете јас дадов еден мал допринос. Поклон на сите мои роднини и пријатели кои ги имам, а ги имам многу како тука и надвор нашата земја. Е, сега ме интересира како е да се работи со дечињата. Дали тие ги може да ги совладаат лесно чекорите? Дали веднаш имаат така голема љубов кон македонската песна традиција? Или пак некои може би се со резерва па им ја внесуваме и се така после одиме сите заедно да ги внесеме во она што го посакуваме, а тоа е љубовта кон Македонија и наше и она што е наше, песната, традицијата, фолклорот поготово. Прво и најважно е да им се внесе љубовта. Да. Тоа не е лесно. Значи, ние мора да бидеме и педагог, и психолог, и све, за да успееме тие деца да им внесеме таа љубов. Но родителите ги носат така, со желба за такво нешто. Кога се помали, да. Значи, само кога ќе
кога ќе пораснат, потоа си долагаат, си долагаат самите. Значи, кај нас во студио фолклор многу се внимава, значи, на стилот. Значи, јас морам слободно да кажам дека ние сме меѓу ете неколку ансамбли каде што многу внимаваме на стилот, на држењето, на правилно на држење на тело. Значи, нас не се првите часови, прво одење и држење на телото, а потоа одиме понатаму да навлеземе во тие прекрасни игри и песни. Значи, внимаваме во секој аспект, барам голема дисциплина. Значи, да не се лажеме, без дисциплина не можеме да го постигнеме тој успех. Значи, на нашите часови има беспрекорна дисциплина. Дори имаме примери каде што доаѓаат некои деца, родителите ми викаат: "Ве молам, дај да видите проблеме во школа, мајка му секој ден, втор ден е вика на училиште, не виден проблем." Викам: "Детето кај нас нема никаков проблем." Ама како можеме лажи тоа? Зашто јас да ве лажам? Значи нема потреба од лажење, ви кажувам дека детето тука си е како што треба, како сите. Тоа значи дека е воспитување, тоа е ако навлеземе во таа тема, да. Значи голема дисциплина. Па и така треба и да се врати во образованието дисциплина. Така е, патуваме. Ако нема дисциплина, утре може се што да не се случи како кај нас, така и надвор наша држава. Сепак е работа со дечиња. Дисциплината значи мора да биде на прво место. Веќе веќе возрасни наши прекрасни и убави. Да, млади, ке може ли за крај уште еднаш да станеме, за да ја забележиме оваа прекрасна носија и тука нема повеќе да ве мачиме, за да забележи камерата. Навистина, јас се радувам кога имаме вака млади, убави, прекрасни наши македонки, македонци кои ја сакаат Македонија, исто, носат вакви прекрасни носи. Исто, тоа не се нови костими од една кореографија која ја поставивме ние, која се вика Кумановка, која е поставена на нашиот репертар во ансамбл. Да. Многу ви благодарам што бевте дел од... Како ни поминува брзо времето? Добро утро, секое утро, но ние повторно ќе се видиме. Секогаш еве вака ќе ни дојдете, ќе ги подсетиме гледачите што е она што ќе следи со ансамблот Фолклор. И може да ве посетат и на Facebook страната и сите оние љубители на фолклорот слободно да ги донесат дечињата кај вас. Така, за жал, првата страна ни ја хакна, имавме над 7.500 следбеници. Мита, ете, ни е хакирана, затоа сега втора страница отворивме, значи, нека повелат сите ансамбл студио Фолклор, значи да видат, ние ги прикажуваме сите убавини, има многу снимки кога патуваме, како се пее во автобусот, целиот автобус пее, значи си ги пееме песните, уживаме во нашите прекрасни песни со оркестри, со музика, значи можете да замислите какво е тоа патување кога и патуваме до Шпанија, патот не поминува вака, бидејќи се случуваат многу убави работи преку Драго тесната. Ми е, и ви посакувам уште многу настапи, да ја промовираме Македонија надвор од нашите граници. Знам дека сите се воодушевуваат од нашиот фолклор и од нашата македонска убава традиција. Јас така сам уште, патувањата ми се страсти, морам да ве подпрашам. Настапува, ги нарекуваат фолклорните друштва најдобри амбасадори наши, така, и традицијата, и културата, и музиката. Се им пренесувате од овде, настапувате пред наша публика, наши печалбари, нели, но и пред странци. Ме интересира каде до сега што сте биле, а сте биле цел свет, најдобро реагирале, биле најфасцинирани, не речеме странци кои што за прв пат слушаат, може би, македонска музика, фолклор. Па, еве, јас ќе кажам, кога бевме во Дижон, Франција, Дижон е како светско првенство во фолклор. Значи, како што има светска првенство во спортот, така Дижон, еден од најстарите... Лига на шампиони. Лига на шампиони. Каде што таму се представивме пред тамошната публика. Многу, може, многу малце на прце да имаше наши македонци. Значи, имаше жири комисија која ние до самиот крај неа знаевме кој се што се. И, ете, да кажам дека убедливо ги освоивме сите поени и првото место во конкуренција од 35-6 ансамбли од целиот свет. Значи, ми тоа, јас ги имав искуството со мојот раководител Тофе Дракулевски, бидејќи и како игрорец, со Тофе, со Орци Николов, ја освоивме, го освоивме златниот герден, првата награда во Дижон, Франција. И еве сега повторно, ми е чест, бидејќи со моите игроци како раководител, успеавме повторно да го освоиме првото место и сите работи... Во овој случај убаво историјата што се повторува. Така, и тоа сето тоа се случуваше пак во консултација со Тофе Дракулевски, Круме Брзанов, кој беше тоа време во оркестарот. Значи, сите, и запасивме сите сегменти кои ги бара фестивалот. Значи, ни игравме на улици, ако немаше публика, и се многу ансамбли нема публика и они се повлекуваат.
Поентата е да ги привлечеш луѓето што поминуваат, да ги фатиш на оро, да заиграат оро. Значи, тука се добиваат многу поени. А многу ансамбли тоа не го знае. И тие ќе се заминеа, а жири комисијата имаше на сите страни и тие тоа го следат и го бодуваат. Одлична тактика. Затоа ви кажа, ги освоих месите. Убава сцена од самата улица или некој площад, зарем постои така. Нема. Широко поле што се вели. Благодарам многу да сте ни живи, здрави, се гледаме повторно.